Градежната фирма Актива од денеска почна да го гради паркот Макфест, кој се наоѓа во непосредна близина на Центарот за култура Ацо Шопов, каде секоја година се одржува фестивалот на забавна музика Макфест. Директорката на Центарот за развој на Источнопланскиот регион Драгица Здравева вели дека средствата од 130.000 евра се обезбедени од Министерството за локална самоуправа. Проектот Паркот на Макфест е еден од проектите на прв на приоритетната листа за финансирање на проекти за кои што средствата се обезбедени од Програмата за рамномерен регионален развој во Република Македонија, или поточно тоа се средства од националниот буџет преку Бирото за регионален развој. Од Општина Штип велат дека проектот содржи фонтана, плато до фонтаната, парк кој ќе се обнови со нови стази, а ќе има и висички мостови околу фонтаната, на кои ќе има канделабри и звучници, за да може да се слушнат песните од фестивалот Макфест. Во попладневните часови, 2 часа од 6 до 8, а за деновите кога ќе се одржува Макфестот, преку целиот ден да се емитуваат познатите рефрени од Макфестот. Овде ќе имаме еден простор каде што на плочки ќе се означуваат, ќе се забележуваат сите победници на нашите фестивали уназад и оние што идат напред на победниците на Макфестот. Покрај фонтаната во паркот ќе има и амфитеатар кој ќе го поврзува платото на фонтаната со пешачката зона. Рокот за изградба на паркот Макфест е еден месец.